Со оглед на тоа дека подолго траеше дневникот денеска во 17 часот, малку подоцна и почнуваме, и бидејќи имаме малку време на располагање во овој прв дел на мој термин, а повеќе ќе имаме, се надевам, во однос на вториот дел повестите во 19 часот, одиме веднаш со вклучувањето пред собранието на Република Македонија, каде што здружението и членовите на здружението, всушност тврдокорни, се собираат на протест кој беше најавен против законот за употреба на јазиците кој се наоѓа на пленарна седница, а против кого и поради случувањата во собраниската сала, пак пратениците од ВМРО-ДПМНЕ ја има окупирано говорницата. Но за внатре во салата ќе разговараме подоцна, односно повеќе во вториот дел, напред пред собранието за тоа што е најавено, кои издруженија се дел од денешниот протестен собир. Колешката Ивана Стојкова е таа која што се наоѓа таму и со која се надевам дека веќе се слушаме. Ивана, добар ден. Добар ден, Угнен. Да, нашата екипа се наоѓа овде пред собранието, каде веќе, еве како што можеме и да забележиме зад мене, дел од граѓаните веќе се собираат на денешниот најавен протест. Инаку станува збор за протест кој што го организираат неколку здруженија, меѓу кои Здружението Тврдокорни, Светскиот Македонски конгрес, Македонски манифест, Природба, Македониум, како и Здружението Граѓанска иницијатива. Целта на денешниот протест, како што велат, е јавно и силно изразување на незадоволството против најавеното усвојување на закон, со кој според нив се наметнува двојазична употреба покрај македонскиот и на албанскиот јазик на целата територија од Република Македонија. Според присутните граѓани тука, предложениот закон за двојазичност има долготрајни и несогледливи последици врз карактерот и унитарноста на Македонија. Барањето на присутните граѓани тука е собранието да го отфрли разгледувањето на законот за употреба на јазиците, бидејќи според нив со воведувањето на двојазичноста е предвиден неуставен и противправен чин кој што ќе ги погази македонските историски права, унитарноста и територијалниот интегритет на Република Македонија. Според присутните граѓани тука ги става во нерамноправна положба по малите етнички заедници, го нарушува со животот и наметнува надреденост на малцинството. Во соопштението испратено до медиумите од страна на здруженијата кои го организираат денешниот протест, велат дека нема да се сложат и демократски и реално ќе се спротистават на усвојувањето и спроведувањето двојазичност и било кое нарушување на македонскиот карактер на државноста на Република Македонија. Тие најавуваат дека доколку собранието го усвои овој закон кој, како што велате, спротивно на волјата на македонскиот народ, Здружението Тврдокорни ќе ги искористи сите расположливи демократски средства за докажување на нелегитимноста. Како што кажав, дел од граѓаните веќе се собираат тука, нашата екипа останува овде за да го проследи протестот и се разбира во следните информативни изданија ќе направиме и анкета со присутните граѓани тука да ги пренесеме нивните ставови и размислувања. Огнан? Ивана, се надевам дека ќе успееш во идејата да направиш анкета со оглед на тоа дека предходно многу пати ни си има покажано малце како проблематично во однос на тоа. Единствено ме интересира со оглед на случувањата на кои бевме сведоци, особено на крвавиот четврток од 27 април, дали со овие најавени протести околу собранието пред ова вклучување забележа некакво позасилено обезбедување на собраниската зграда или не? Да, морам да потенцирам дека има засилено полициско обезбедување овде околу законодавниот дом на Република Македонија, иако во соопштението на здруженијата се вели дека протестот ќе биде мирен и непартиски, а организаторите велат ќе се оградат од сите можни обиди за исценирање на недоличности, велат дека секој обид за нарушување на редот и мирот ќе биде решително спречен од нивната радарска служба, така што да се надеваме дека и протестот ќе помине мирно без никакви инциденти. Ивана, ти благодарам за овие информации. Остануваш на теренот. Доколку има некаква потреба, ќе направиме едно повторно вклучување. Почитувани гледачи, вам ви посакувам добре дојде на првиот дел на мој термин и одиме со вашите јавувања на 0260 91 924 или 0260 91 925.
каде што можете да ги давате вашите коментари по однос на темата за која што разговараме денеска, закон за во ова издание, закон за јазици, тврдокорните на протест пред собранија, ВМРО-ДПМНЕ пак ја окупираше говорницата. Односно, пратеникот Илија Димовски по истекот на времето за процедурална забелешка побара пауза од еден час, а откако собраницкиот спикер Талат Џафери не го прифати барањето, останатите пратеници на ВМРО-ДПМНЕ ја окупираа говорницата во знак на протест. Откако страстите се смирија, Џафери даде пауза, но опозицијата не одстапи од барањата да се одстрани точката од дневниот ред, велејки дека ќе ги користиме сите возможни правни можности за да се протиставиме на носење закон кој нема да донесе ништо добро за Македонија, туку ќе ја воспостави вдвоен правен систем на општество, изјави Илија Димовски од ВМРО-ДПМНЕ. Дали имаме некој на линија, повелете? Добар ден, обмен да ти посакам добре дојде во емисијата и многу успех во работата. Е, сега на темата да прејдам одма. Вака, кои ќе ја бранат Македонија? Тврдокорните кои паднат 27-ми во собрание и кои сакаат да извршат убиство? Што се замислуваат во ВМРО-ДПМНЕ дека се уште ќе го блокираат собранието на Република Македонија? Кога ќе дојдат на дневен ред законот за стечајци, законот за минимална плата, укинувањето на радиодифузната такса? Од вакви работи не може да дојде некои суштински прашање што се важни за екзистенцијален за народот, за обичните граѓани. Доста се тој јазик веќе. Никој нема да плаќа казни од 500 евра што шират невистини. Никој нема во школите да ги тера учениците да учат албански јазик, доколку не сакаат албански. Доста ова пропаганда ја шири ВМРО-ДПМНЕ. Сега со ова мисли дека ќе го подигне рейтингот на локалните избори. Со ова и со мигрантското прашање. Не верувам дека ВМРО-ДПМНЕ ќе останат подолго време опозиција. Нека се смират, нека не прават инциденти во собранието на Република Македонија, нека дојдат важни закони на дневен ред од економ прашање, веќе со глупости ние преку глава. 20 години ги гледаме овие работи, собранието како само за свој интерес работи. Еднаш почне и народни закони да се носат и не можат да дојдат на ред. Зашто се борат стечајците 15 години да усвојат колку толку еден денар, некој денар да земаат до пензионирање? Зашто да не може нивниот закон да дојде на ред да се изгласи собрание? Зашто да не може минималната плата од 12.000? Они сега тврдат дека не е тоа, бившиот премиер. Така, со извинување до гледачите, бидејќи звончињата ги заборавив дома, прв ден на работа, знаете, не сум се уште внесен во приказната со мој термин со оглед на тоа дека 3 месеци беше на одмор емисијата, но двете минути си остануваат како тајмер и така ќе биде се до дел од промената која што ќе се изврши во програмската шема, но за тоа има време, ќе разговараме дополнително понатаму. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Дали имаме некој на линија? Или пак ќе одиме со читање на дел од пораките кои што беа испратени преска. Само момент, се вели од страна на Трајче од Кавадаци. Вели здраво Огнен, само да те поздравам, од утре почнувам да пишувам. Ти благодарам, Трајче. Поздрав до Кавадарци и се читаме од утре. Сашо С. пак вели, само момент, вели, сега сите го знаеле сценариото за влез, па дури и за убиство на Заев, за сценариото дека ќе бидеме двојазична држава. Со променето име велат од СДСМ дека е измислено од ВМРО-ДПМНЕ, а се што се кажа се остварува 100%. Не се ВМРО-ДПМНЕ е толку наивни за сценарио со убиство во собрание, кажа Оживалјевич, и се под наводници става точно. А што беше онај влез во собрание во декември, завршува Сашо. Ристе пак вели, дали на протестот ќе дојде че Бетмен? Срамота за сите што живеат во МК. Поздрав до вас, Ристо. Дали имаме некој на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Па не знам до кога ќе гледаме ваков циркус ке нас. Ова што се дешава. Не јас, не за јазик, не знам за што, не знам за што. Па ја не знам кој им даде прво и за јазикот. Во парламентот они им дадоа прво да овие со се ВМРО-овците. Они им дадоа прво во собрание да зборуваат. Али ја хвети
не е проговорен македонски я збор. До душе еден збор каже само македонски, ја колку што знам. А грујански проговоре албански. Mm-hmm. И сега ние се буниме за јазикот. По они им дозволија, сите работи им ги дозволија. И сега они сакат да избегнат од други работи, па ајте сега вака ќе видиме само да се оттргнат од други работи, од нивните грешки што се направи. Па многу во знаеме они што се направиле. И уште и денеска само што ги гледал, не па на парламентот, во собрание, само се собираат, прекинуваат, одговорници се собираат, па на што личи, ја не знам тој парламент, на што личи. Ја не знам што, више те, нема што да гледаме, нема збор да се каже, више за овие луѓе. Толку се насилници фактички се они. Насилници, не се они пратеници. Насилници, одма се собираат, го окупираат, говорница да окупираат. Ма на што личи? До кога ова ќе оди вака? И Македонија нема вака да иде напред. Назад идеме. За жал, назад идеме. Зашто не може да се работи више, да иде напред, да тргне, да видиме дали ќе тргне нешто. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме следна линија? Добар ден. Добар ден. Голем поздрав до вас. Поздрав и до вас од мене. Повелете. Навистина се срамам што живеам во ваква држава. Mm-hmm. Денеска на после работа случајно гледам вести на интернет и гледам како да се изразам тврдокорните или ВМРовците. Mm-hmm. Некако зборот ВМРовци ми е многу жал да го користам, тоа што знаеме ВМРовците во 1903 какви биле, а какви се сега. Mm-hmm. Навистина е срамно. Срамно како Илија Димовски на секој пола сат седница бара сат време пауза. До кога ова собрание ќе биде ова не е собрание, мислам собрание е само мнозинството што е. Иначе овие другиве циркузанти се. Реплика, контрареплика, до кога и тие граѓани што гласале за ВМРО, мислам дека на овие следните избори сега што се ќе се опаметат и ќе знаат на кого да, за кого да гласат. Так. Мислам дека е срамно. Видовме и судството како ни беше, како успеа да избегат 20-та ВМРовци. Мислам дека го гледам бегај од прогон што сакал сега ги гледаме дека од 27-ми крвавиот четврток. Веќе се излегува на виделина дека таа беше насилство врз да се убие председателот сега веќе на владата на Република Македонија. До кога и ова власт ќе преземе нешто веќе да бидат сите во затвор? Начело се Груевски. И мислам дека господинот Заев веќе, фала Богу, личи да имаме таков премиер во ваква држава, ќе направи се за таквите ВМРовци или ДПМ да ги наречам, веќе да гнијат во затвор, да бидат тие во Идризово. Пријатно и се најубаво. Пријатно и до вас, благодарам за јавувањето и ви посакувам убав ден. Доколку имаме некој следен на линија, одиме со вклучување. Добар ден. Добар ден. Васил, да, добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав од Кичва, потполно го поздржувам господинот. Вас. Благодарам. Огнен, како што кажа господин претходно, јас би кажал да се срамиме што живееме во една држава која ни е златна држава, која можеме да бидеме најпривилегирани дури во Европа и на Балканот, затоа што такво не е местото во кој граѓани живеат од повеќе етникум. Значи, греота и срамота е ова што се прави од страна на ВМРО ДПМН. Тие тврдокорните, ја се прашувам, каде излегува што барат? Дали не беа свесни, дали не гледаа дека тоа сето е пишано во тој рамковен договор, дека тие ВМРО ДПМН го дадува во 2008 и 2011 тоа двојазично, секаде по собрание, по судови, по полиции, по секаде, значи немат негде кај што не постоје тој закон за јазици, значи да се почитува. И сега излегува да обранат кого, онај кој ги наведува.
да се спасит од криминалот. Значи, бандата на ВМРО ДПМН го страмат името, ги зедува своите членови на душа, со насилство да влезат во собранието, да направат немили сцени, убиства. Тоа е еден срам голем. А господинот Никола Груевски се шеташе ни за Австрија, луѓето ги зеде само на душа, лежат по затвори и допрва некои треба да лежат. Јас мислам дека конечно граѓаните на Македонија треба да се освестат дека живееме во една држава. Треба се почитуваме. Треба секој еден јазик да се почитува. Секаде кај што се е мнозинство, кај што е малцинство, значи се знае дека не може да реагира. Се работи за во нивните, мислам, места каде што се над 20%, значи никаде другде во Македонија и не би требало никому на нас македонците да ни смета дали ќе вие на албански јазик ќе го искористат времето или на турски јазик или на ромски, тоа е лично нивно право. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас до Кичево, дали имаме некој следен на линија, повелете? Добро вечер, Огне. Добро вечер, повелете. И од нас од Танов. Поздрав до вас. Јас сум најнесрекниот човек кога сите мои македонци знаат да не критикуваат. Абе, Груевски ако крадел, зошто не е у затвор? Митре Петре крадел, зошто не е у затвор? Ние тука сега водиме светка, нели, за двојазичност, за знамење, за ова, она. Значи, унитарност на државата. И до кога тој Николце исто, филозофот и едно младо момче има? Абе, кога албанец се слушнали да каже против албанец еден? Јас сите ги запошто патал по 32 града. Користија телефони и телефакси да се организират и она една шака луѓе успеа по благодарение на Америка и на ЕУ да ни напрати и офиски договори сите тие чуда. Како живееме до вчера? Бракови мешани. Кој му светаше дали ќе кажам шиптар и скиптар? Дали ќе кажам ром или циган? Никој не му светаше. Сите се сакаме. Се скричува бракови? Дали и огне се слагаш? Во дел од она што го кажувате, можеме да разговараме во однос на согласување, во дел не, но затоа постои дебата. Ама затоа, види, мене ми нервират моите македонци, што ги слушам, Груевски, Груевски. Абе, зошто не е затворен? Заев, зошто не е затворен? Митре, зошто не е затворен? Нели укрвле? Едни со други се обвинуват. Па и ја ќе испаднам дека сум женет, а не сум женет. Или јас сум љубовче, или имам сида, и имам јоване. Па како? Па нека се донесе еден закон, веќе. Кој лажно изјавува тука, еве, на јавни институции? Одма бе се знае обвинителот, нека ми стегне кривична пријава. Се слагате? За тоа, да. Не може некој, некого да го направи лопов. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас, толку од двете минути. Првите неколку часа поминаа во обид да се отвори дебатата. Речиси сите координатори на пратеничките групи на ВМРО-ДПМН се јавија за процедурални забелешки уште пред да биде изгласан дневниот ред. Тврдат дека законодавната постапка била прекршена неколку пати, поради што побараа целата постапка да се повтори. Процедурата за носење на овој закон, цитирам, е противзаконска и барам да се прекине оваа процедура и законот да биде повлечен, изјави Зоран Илиовски од ВМРО-ДПМН. Речиси сите пратеници од владеачкото мнозинство беа во пленарната сала, но се воздржаа од реплицирање на обвинувањата на опозицијата. Оттаму за телевизија 24 во прилогот на колегата Христијан Баневски велат дека однесувањето на пратеничките групи на ВМРО-ДПМН е повеќе од очигледен обид за уште една кочница во собраниската работа. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, поверете. Добро си дошол. Добро ве најдов. Не го разубави екранот. Мило ми е. Повелете. Сакам само едно да прашам. Ајте. И може ли некој да ги спречи тие седеджи од ВМРО-ското пратеничка група, што нон-стоп се однесуваат некултурно, неваспитно, неполитички, чудо едно, чудо невидено. Поготово дибовски предњачи селјак од Чашка, дојде тука да се искултивизира и на крај прави селеджиски работи. На Шолич Милошевски беше министр за надворишни работи. Што он знае, што он ни пружи посебно некој си предлог за решавање
на прашањето на, на македонскиот одење во, во НАТО. Што? Ништо. А Муковски ја отключи вратата за да влезат силежиите од надвор. Исто и Димовски. Ти очите се, се познаваат да сликата се гледат и никој не отиде у затвор, нити одговараше за тоа. Срамота, срамота. Власт, имаме власт, ви благодарам. Сом разочаран и се, сум нервиран. Не можам да се средам. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и ви посакувам убав ден. На Фейсбук еден анонимен гледач ни пишува, вели, се чудам на храброста на Заев, иако пред една недела, пред 27-ни, беше предупреден дека му се спрема ликвидација и посочен можниот извршител. Тој храбро одеше напред, секоја чест на храброста на човекот од обезбедувањето, симнувам капа. А потоа зборуваше за гледачка што зборуваше предходната емисија, така што тоа веќе нема да го читам. Но, Васил вели, нема ништо лошо во тоа да знаеш повеќе од еден јазик, ништо нема да ме зачуди господата од ДПНЕ да предложат закон за укинување на сите јазични курсеви во Македонија. Дополнува, вели, имам колеги од Јапонија кои што секој ден ме прашуваат како се вика нешто на мојот мајчин јазик. Исто и јас на нивниот, нема ништо лошо во тоа да се разбира со луѓето во светот. Ако знаеш некој јазик од друг народ, тоа може само да те сближи со тој народ. Тоа е се во првиот дел на мој термин. Вие и јас продолжуваме таму каде што застанавме сега под вестите во 19 часот. Останете со телевизија 24.